Жителите од општина Зрновци утре ќе го одбележат празникот Илинден. По традиција, како и во минатото, така и денес, домовите на зрновјани ќе бидат отворени за гости од повеќе места. Од годинава ќе изостане празнувањето на Илинден, кој досега беше празник на општината Зрновци. Со одлука на локалната самоуправа, Митровден од годинава ќе се празнува како ден на општината Зрновци. Колку еве традицијата во Зрновци за празнување на овој верски празник е сѐ уште присутна, господине Станков? Колку еве и вие како градоначалник ќе чувствувате? Па мислам дека е присутна, значи постои традиција да луѓето на тој ден масовно излегуваат, им доаѓаат гости, значи сѐ уште има раздвижност, можеби не е како некогаш, меѓутоа сѐ уште е застапена, значи, традицијата. Да. Доаѓаат од изутринава, напладне, остануваат во вечерните часови. Па да, тоа започнува, значи, тек од утре вечер, од први вечерто, па трае сѐ до трети сабајле. Годинава за прв пат Илинден останува селска слава само на село Зрновци, додека пак празник на општината веќе го имаме одредено Митровден, тоа е 8 ноември. Од годинава за прв пат, значи, ќе го прославиме Митровден. За таа прилика ние се спремаме малку посебно, значи, со соодветни програми, додека пак за утрешниот ден ќе го одбележиме, значи, традиционално со положување на цвеќе на паднатите борци, а останатото население, значи, си го слави како селска слава со свои гости и така натаму. Годинава свечената седница ќе биде на 8 ноември. Ја поместивме, значи, тоа беше традиција до ланска година, меѓутоа еве сега имаме некои измени, значи само Комисијата за култура ќе го одбележи со положување.